Драмскиот аматерски фестивал во Кочани ќе започне на 23 мај. На репертоарот се 16 театарски претстави од повеќе ансамбли од државата, но и од странство. Директорката Христина Атанасова Арсова ги најави содржините кои оваа година ќе се најдат на програмата на ДАФ. Почнувањето на фестивалот ќе биде од 23 мај до 29 мај, точно една недела, од понеделник до недела. Оваа година имавме пријавено 16 учесници, театарски групи, од кои 13 беа селектирани од страна на нашиот селектор и од управата на Драмскиот аматерски фестивал. Сите тие 13 учесници ќе земат учество од 23 до 29 мај. Всушност, 29 мај ќе биде прогласувањето на фестивалот и започнување на една забава со концерт. Отворањето 23, веќе, нели, стандард се почнува од 20 часот и почнуваме со претставите кои што ни се селектирани. Оваа година имаме некаде околу 400 учесници, на кои сме многу горди и задоволни што нашиот фестивал всушност добива и меѓународен, се пошироко и пошироко меѓународен карактер. И оваа година имаме три театарски групи кои што ќе ни гостуваат од Србија, тоа се од Шид, од Прокопје и од Белград. Покрај театарските претстави, во деновите на ДАФ ќе се одржат и пропратни содржини, како театарски претстави за деца, изложба и музички концерти. Селектираните претстави кои што ни се како вечерни претстави, имаме и детски претстави, три детски претстави за нашите најмлади, тие ќе се одржуваат во 12 часот исто така во шаторот. Имаме и една детска претстава која ни е од драмското студио од театарот во Штип, таа ќе биде во ОФФ програма. Имаме пропратни манифестации, пропратни манифестации од типот на концерти. Значи, понеделник ќе ни биде отворањето со лајт шоу и со диџеј, среда имаме концерт и на затворањето имаме концерт. Исто така имаме и изложба и читање на поезија заедно пропратно со музика. Настаните ќе се одржуваат во шатор кој ќе биде поставен во градскиот парк во Кочани, поради тоа што Центарот за култура Бели Мугри моментално се реконструира.